локалистичка димензија во некои амандмани, зошто не им го укажавте ова? Ја не ве разбирам. Значи, јас не гледам овде, освен вас, луѓе од таа неформална коалиција. Можеби имаше уште некој. Знаете што? Ако сте, не за Маја, зборувам за Социјалдемократскиот сојуз, Маја знам дека е. Да. Мислам дека уште, да. Но не, молам? Добро, не, ама ова вие навистина како учителка се однесувате. Уживате да ги повикувате учениците, а ви протестираат пред гимназија. Ајде ве молам. Така се однесувате кон мене. Значи, не гледате вас, и јас сакам да ви кажам, Однесувајте се како да сте дел од коалицијата. Па не ве препознав, иначе ќе браневте нешто, ќе предложевте амандман. Каков член сте, воајер сте овде? Ако сте член, ќе партиципирате. Значи, ве молам, е па, а зошто дозволувате од место? Значи, јас имам впечаток дека госпоѓата Жаклина сега го заменува Тимчо Муцунски. Значи, затоа ве замолив, земете ги амандманите, предложете ги амандманите, тогаш ќе бидете вие политичари, а ние ќе се откажеме од политиканството. Иначе да не влегуваме во коалиции, коалицијата ни е очигледно лажна, сме кокетирале, знаењето не го почитуваме, бидејќи нам ни е поважно што ќе ни кажат лидерите и партиите и веќе застарена е те.